Пред вчерашната посета на корисници на грантови во општина Виница, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски на новинарско прашање до каде се активностите околу изградбата на браната Речани одговори. После подолг временски период на застој, би рекол, и намалено темпо на работите, сум информиран дека компанијата ги ангажира и мобилизира сите капацитети за една офанзива која што ќе следи во следните неколку месеци. Ова е еден договор кој што е многу одамна склучен, имаше сериозни проблеми на самиот почеток, меѓутоа ние не се откажуваме од овој проект, напротив дадовме шанса да и новите управители кои што се на фирмата направат нов динамички план, да ги мобилизираат сите ресурси и да ја засилат работата и активностите на терен, и само доколку се увериме дека активностите се во со една силна динамика, тие ќе добијат и простори понатака да овој проект се реализира и да навистина биде затворен во следниот период. Во оваа прилика министерот не прецизираше дали има рокови до кога овој капитален водостопански објект треба да биде реализиран. Инаку во изминатите 5-6 години представници на владата во неколку наврати ветуваа изградба на акумулацијата до 2024 па до 2026, но активностите на терен се одвиваат со крајно забавена динамика. Во меѓувреме телевизија Кочани дознава дека наместо правичните изведувачи на работите дошло до промена, при што реализацијата на проектот го преземала турска компанија која веќе имала почетни активности. Како и да е, на оваа исклучително вредна брана која ќе донесе бројни стопански и финансиски ефекти, се уште не е судено да се изгради и покрај сите позитивни оценки и неспорната оправданост.